За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. И како што најавивме, посебно ни е драго кога имаме спортисти, ни даваат енергија, потик и ние да едноставно да работиме ова што го работиме. Тука наши денешни гости, верували или не, се млади девојки и момци со нивниот тренер од Прилепскиот атлетски клуб Стефановски. Добар ден, добре ни дојдовте во програмата на Радио Пела. Здраво! Здраво, здраво! Прилепскиот атлетски клуб Стефановски и млади спортисти тука е составен еве од исклучиво млади спортисти, па да почнеме од почеток, ќе разговараме со Миле Тренчевски, кој што е тренер на овие млади деца. Најпрво да прашам, каква е атлетиката во Прилеп? Има ли атлетика во Прилеп добро развиена, со оглед на тоа што генерално и нема некакви услови за тренирање на атлетика, немаме добра стаза, немаме каде да се тренира, нема простор, место и така натаму, а плюс гора на сето тоа ни е коронавирусот. Одржувате ли тренинзи? Како се одвиваат работите? Ваква, сега да почнем от почеток, значи атлетиката во Прилеп, во споредба со другите спорта е помалку се позната, али сепак излегува многу добри таленти. Во времето пред 20 години јас кога тренирав, исто бевме доста бројни, некаде околу 30 до 40 атлетичари имаше кај покојниот тренер Гешовски. После еден временски период бројот се намали и еве дојде време тој број па некаде околу 20 до 25 деца на возраст од 9 до 15 години да тренира атлетика. Во самиот спорт атлетика, значи како кај другиве клубови, нема самите атлетичари, значи не се обврзани за чланарина, за патни трошоци, тие работи. Значи, од страна на клубо и Атлетска федерација, што ни помага од Скопје, во Скопство Обштинава, пошто тие донира по некои финански средства, покријани се, значи, сите потребни трошоци во зависност од спатување, исхрана, смештај и благодарение на спонзорот Стефановски, што ни е на самиот клуб, затоа и самиот клуб е крстен по нивното презиме Стефановски, исто така и тој ни помага во поглед на опрема што треба на самите атлетичари, од страна на тренерки, патики, ранци, бузи, тие работи. Иначе тренинзите се одвива на градски базен Маркови кули и на парк Могила во пролетниот до есенскиот период, а после тоа се одвива во зимскиот период во основно училиште Кире Гавриловски. Но за жал сега со вирусов ова година и пол до две, самите тренинзи се намалени и тренинзите се одвива во многу пократок временски период. Ако недавно ни одржувале 5 тренинзи, сега ги намалуваме на 2. И немаме некој групно собирање, сепак за заштита на децата. Но повод и причина не е само да зборуваме за атлетиката денеска, повод и причина е тоа што овие дечки добиваат и награди онаму каде што се натпреваруваат. Се одржували некакви натпреварувања поврзани со атлетиката во Македонија? Се одржуваат натпревари, почнувајќи календарот почнува од февруари, завршува до ноември. Значи во тие натпревари имаме државни натпревари, балкански натпревари, европско натпреварување на поголем ранг, моментално што се одржуваат државните натпревари во Скопје, Куманово и во Охрид. Во текот на целата година, а дел од тие натпревари, значи балкански натпревари во зависност и од бодовите се што ги освојува деца со секое натпреварување, според ИЕФ таблица, значи према бодовите, значи влегува во репрезентација и се такмича на она дисциплина која што има најмногу постигнати успеси. Ние ќе ги повикаме и нашите слушатели, оние кои што не следат на Facebook, исто така можат да ни пишат, да ве пофалат, ако сакаат, можат да ни се јават на телефон 076-802-595, за да можат да комуницираат со вас. Значи ги повикуваме сите оние кои што сакаат да ни се вклучат во разговорот. А сега, сакам да ни се представите овие млади девојки, момци кои што ни дојдеа тука, да ни кажат кои се, што се и во кој дел од атлетиката се вклучени. Атлетиката, реков, е кралица на спортовите и во неја има збир на многу-многу убави елементи кои што ве предпоставувам дека вие ги изучувате. Ајде да почнеме прво од момчето со оглед на тоа што тој вака не е едно момче, нели? Така. Ајде, ти си? Јас сум Стефан Јашевски, веќе 7 години тренирам.
да речеме половина од мојот живот. Оти имаш колку години? Јас имам 15. Така. Главни дисциплини, значи пратежно сум шпринтер и во последно време почнав и со скокова лечина. Па прилично сум успешен и во скокова лечина на пократки дисциплини, 100 метра, да речеме. 100 метра ми е баш онака главна дисциплина. Во која категорија си, во пионери сега во случајот? Сум, така? Сега да, да. Пионер сум, последна ми е. Од година ќе бидам лап младинец. Носиш со тебе медали, зошто се овие? Овие се за... Ај, па да не ги покажеш вака, бидејќи имаме и камера. Значи, да? Ги имаме од второ... Можеш да ги подигнеш малку повисоко, за да може да ги видам. Кое место? Имаме трето, второ и прво. Така, прво за што? Па, за повеќе дисциплини кај што имам учествувам, мислам дека е ова за 400 метри претходната година кај што беше. А ова најлево што беше за трето беше од претходниот викенд кога бевме во Скопје на за скокова далечина. Имав резултат од 4,99 м. Супер, да. Прилично добро. Добро. И второ место мислам дека беше на 100 метра претходната година на пионерско првенство што беше за на Траро, само за пионери. Кој е рекордот за кај пионерите во Македонија на 100 метри со оглед на тоа што е брзинец и шпринт е неговата специјалност? Моментално трча 12.40-12.50, мислам електронски. Оти друго е да мерија на штаперите, друго е електронски. Али некаде пионерите максимално ќе може да достигне 11.90-12. Али се надам дека ќе може да достигне. И скок далечина годинава планирам да одиме над 5. Пошто имам скок на то 5.07. Значи на него возраст, поранешен мој колега, значи скокаше 5.50, така да очекувам ја него да дојде. Значи Стефан ќе треба да тренира. Треба да тренира, али нема проблем, така. Во добра форма. И девојките да слушниме сега, Сара и Софија. Јас така ги запознав, па ќе ни кажете вие кои сте, што сте, Сара и Софија. Што, која дисциплина е вашата специјалност? Јас сум Софија и јас претежно трчам на подолгите тркачки дисциплини, како што е 3000 и 1500. И исто така учествувам и во 400 и во 4x100 штафетите. Таму сум прва измена. Имам освоено повеќе места за трките за 1500 метри и за 3000, еве како што носам овде медали. Златната медаља ми е кога трчав 3000, а сребрената медаља ми е кога трчав 1500. Кој е твојот дострел, што сакаш да постигнеш оваа година? Па ќе бараме за војнина. Оваа година сакам 3000 да го истрчам под 12 минути. Бидејќи ковид ситуацијата малце се намали мојот тренинг и треба повеќе да се трудам за да постигнам тој резултат, но ќе видиме што ќе покаже динината. Повели? Јас сум Сара Ангелковска, во овој клуб веќе тренирам некогаш околу 5,5 години. Обично од кога почнав атлетикава, со текот на годините сфатив колку спортот е многу рекреативен и дава многу позитивна енергија ми дава. Обично јас во атлетикава се занимавам со скок во височина. Негде скокам околу 130 метри, само што почнав почетничка сум, значи оваа дисциплина. Обично трчам исто така во штафети, јас сум втора измена, 4x100, 4x400, секогаш различно. Исто така одам и на фрлачки дисциплини, најчесто одам во Скопје, во Копје диск, фрлам. Но речи почетничка веќе имаш медали. Почетничка мислам во скок височина. А што медали освојуваш ти? Па, овие овде ми се, обично освојувам така први, втори, трети места, во првите три. Ова ми е женска трка на 2 км, второ место освој од сите чупина. А ова ми е овде од штафета 4x400, баш нек ни беше овој натпревар. И задоволна сум многу. Ние ќе разговараме зошто сте се одлучиле да тренирате атлетика. Дали атлетиката е она што дава поинаков начин на живење, социализирање и дружење. Но морам да го прашам, Миле, бројот на млади лица кои што сакаат да тренираат атлетика и да бидат дел од овој атлетски клуб, навистина е солиден. Но
пак би се навратила на можностите и условите кои што ги имаат младите луѓе. Како се тоа се успева со оглед на, пак би рекла, условите кои што ги имаме, во наводници ги немаме, за да може да се носат ваквени навистина медали кои што охрабруваат во секој случај и ги поттикнуваат останатите. Во споредба од порано, моментално се условите на градски подземни се подобрени, ради тоа што и сама атлетската патека е подобрена. Ние кога тренирахме на многу мала патека, да не речем ајде на еден вид пешачка патека и па постигнувах мусови. Сега има сепак една атлетска патека која што е тампонирана и најдобар тренинг што може да се обави на градски бодерот и точно имаме комплет целосен атлетски круг, знаеме колку метра е, колку треба да се трча, како треба да се трча тие работи. Сепак не исклучуваме пак во Могила. Таму одиме во викенд. Значи, монотонија е само кругови да се трча. Мора малце тренинзите да се менува. Наспротива со тренинзите сакаме и да почнеме по фитнес клубови и третаниме. Али самата ситуација не дозволи тоа да опочнуваме и едно друго почекувам некоја година плюс од ти возраста не дозволува на некои деца на мали до на тие работи. Сакам барем и ако не друго, барем оние лесни вежби, ленти за трчање, траки, степени или што се, на нив можна да се тренира, али од друга страна на оние што се потешки вежби за теретани тие работи, не дозволам сами. Јасно, yes. Се помали и чека, треба да пораснат, да, па да се развиваат мускулите, па да се засврстуваат и така натаму. Мене ми е прашањето, кои дисциплини ги работите тука во атлетскиот клуб? Дали се офатени сите дисциплини? Офатени сите дисциплини, почнувајќи од 100 метра, 200, 400, 800, 1500, 3000 и 5 километри. Моментално, по долгите 5 километри ги имавме, за жал ги немаме сега. До 3000 метри ги имаме дисциплини, како што трча Софија, на 1500 и на 800 трча Ива Ангелковска, Ива Аджиоска, и таа е 2006 година. После 100 метра Стефан со скок далечина, за жал височина немаме услови за скокање, немаме такви справи душеци, али еве таленти се па височина скока. А од страна на пробачки дисциплини ги имаме сите справи. Копија, джуле, дис, таква работа имаме. Наме проблем со тоа, така да... Ги имате тие справи, но дали имате кои ги користи тие справи? Да, дали овие 20-тина деца, колку што има клубот, да, се активни, да, се заинтересирани? Да, и од машка страна имаме и фродачи, од женска страна имаме и фродачи. Значи, од женска страна имаме и фродач на Македонија, кој што постави рекорд Дафина Настеска. Во која година? Оваа година? Не, да, пред 3-4 години та постави државен рекорд. 35.05 со 750 грама диск, тогаш беше уште пионерка и уште го држи тој рекорд. Моментално е сега сениорка, исклучиво само диск тафроваше. А од страната на машките имаме исто така две машки кои што фроваат, али сепак се тие уште пионери. Да го прашам, Стефан, кој е твојот дострел? Што сакаш да постигнеш со атлетиката? Кој е твојот идол? Не, ми доли, значи сам по себе си терам, си доставам. Немаш некој од овие светски идоли кои што трчаат на 100 метри? Немаш некој таков? Повеќе не. Цел сега моментално... Што ти е твојата цел? Моментално, па, и дури уште кога почнев, едноставно ми беше да целам да ги нови рекорди, да поставам, ама ќе видиме колку можеме да успееме во тоа. Пратежно сакав најмногу на 100 метра да успеам нов рекорд да поставам, ама... Обично момчинава сака да тренира фудбал или ракомет, ама што тебе те натера или која беше одлуката ти да тренираш атлетика? Па, како дојде вака да речеш, ке тренирам атлетика? Па, пратежно сите сака да се дружат, повеќе онака, и повеќе им успех во сотопка, да речеме, спортовите. Така. Јас уште опарал не јав много голем успех во тоа и покрај тоа едноставно повеќе сакав да се направам со другите, како самиот се, да се тркам едноставно, имав... Индивидуално да се бидеш, да, да не биде екипно, така? Да, да, и ова е добра можност со атлетиката да си бидеш индивидуалец. Да. Што ќе постигнеш, твое. Да. Дали се надпреварувате новие, бидејќи сте тркачи, јас така чечам, бидејќи трчате, дали се надпреварувате на маратоните кои што ги организираат в Скопје, Прилеп и така натаму? Си земал ли си некако учество во па, некој од маратоните? Во последни два, мислам, кајнес маратони, поштенските пред
3-4 години, мислам, беше да, така. Да, така, така. Маратон и имаше един... Учествуват ли овие деца? Трека, трека, да. Организирана страна на общината, мислам, дека беше 6-9... Часо на планета. Часо на планета, така, така беше, со светилки неща. Учествувавме и тоеш малце, вака му беше чудно. Ми се яви от община, ми вика, вака, вака, миле, треба деца да ни обезбиш за тръчение. Баш като рекреатив си е, шо че тръча. Воред реков, нема проблем, и аз ги прияви сите. И кога пойдов, кога ги отнесов, му беше чудно, шо сите деца беа много мали. Бузите беа по-големи от них. Така. И не ми беше свойствено, че се зафрхаваш нещо со нас, седиш и работа. Но... Не, реков, ова ви е тръча. И сите места, шо требаше да се вземам, ги зедов аз. От първо до трето. И некако му падна чудно. Е, сега тогаш, тек запознан въобще, нека постои атлетика во Прилеп. И благодарение на тоа неколку пати имавме и гости во Община Прилеп, кај градоначалникот, заедно со медали, тоа бевме цел клуб заедно со Гешовски. Така да, тоа ж веќе почна да, да гледа луѓето дека стварно да постои атлетика во Прилеп. Е, се со покрај тоа почна и деца да идат, вака во помала возраст. Ми се јавува се родители и вика дали може девојчето да иде мое. Да, ама колку години е прво? 6, мало е уште за атлетика. Тоа ми беше и прашањето од кога ќе може да се почне со 9 години атлетика. Е најидеално. 9 годишна возраст, 8-9 годишна возраст. За девојчиња и за момчиња или пак има разлика? Па тука се некаде. 9 години момче, девојче може комотно да почне атлетика. Се почнува со тркачките дисциплини или пак се согледуваат афинитетите на децата? Се почнува прво со општите тркачки можности на самото момче или девојче. Значи прво не го пуштаме никаде да трча или да се мери колку куча може да изтрча на 100, 200, 400. Значи, прво едно рекреативно трчање. Еден круг, два, круг, два, да влези малце во коло само трчање, после како што напредува, како што издржува, значи се ориентира према можностите. От и секој дете има различни можности. Некој има повеќе потенцијали на пократки патеки, некој на средни, некој на долги. И се зависи со тек на временски период, се одредува таму кај што се најдобри. Ајде, девојките, да ги прашаме, јас... Софија, така? Сара, можеш ти на тој микрофон, а Софија би те запрашала. Зошто ти, например, е одбра токму оваа дисциплина? И зошто после се одлучи на друга дисциплина? Од секогаш сум ги сакала поединечните спортови, така каде што може да се надпреваруваш поединечно. Не сум многу голем обожувател на групните спортови. И кога најдов атлетиката, таа ми беше лесен и... Како знае бе, за клубот? Имаше ли некој што те однесе или како зна? Безучета ми Сара. Сара е права? Да. А таа били почетник су? Од неја дознав и реков да си испробам. И кога видов дека е лесен и ефикасен начин да останиш во форма и да се забавуваш истовремено, се заљубив во атлетиката и проложив до ден денеска да го спортувам тој спорт. Значи не си ти во небрзинските дисциплини, ова не. Ти е повеќе атрактивно? Повеќе сакам да трчам, да, на подолги дисциплини. Мислам дека повеќе можам да го да истрчам и да направам добар резултат околу на пократки дисциплини. Јас тоа го сватив со тек на времето, бидејќи си имам испробани на пократките и на средните дисциплини, но повеќе ги сакам по долгите дисциплини, тркачи. Овие што се во екипни веспожитови ракометарки, не знам дали има одбојкарки и кошаркарки, вака некако се попознати, ве знаат ли твоите пријателки и те ве препознавали на улица? Енеа Сара или Енеа Софија? Не препознаваат, да, но не знам баш дали за спортот. Секогаш и на училиште кога ке ме надпревари, имам запреметено дека одеа само на одбојки на ракомет, наместо да одржуваат и за атлетика. Малце тоа ми засмета, но нема тука што да направам и... Добро е човек да биде посебен, да. Не мусите да бидат во еден исти спор, да. Нели? Значи ти си таа што ја натера Софија да биде дел од атлетскиот клуб Стефановски, да не, само да не го сгрешам. Значи, да, так. Како ти одлучи да бидиш во атлетик? Епа, јас искрено, уште отко мала бев како многу така енергично чупе. Постојано само трчав и се движев цело време. И едно време, јас не знаев дека постои атлетика како спорт, не знаев што е атлетика. И еден ден татко ми иди и ми вика, дали сакаш да запишеш на атлетика? И јас не знаев тоа што е атлетика, реков, ајде да се пробам. И искрено, со текот на времето, го запознав спортот и видов колку многу
помага спорту да се држиш цела време во кондиција, да се движиш и слично. И... Да се развиваш правилно, предпоставувам, да. Да имаш можност да запознаваш многу луѓе. Често патувате, сега може би се ограничени патувањата, миле, да, со оглед на тоа што имаме ковид, затоа и прашав дали се разберувате. Ограничени се патувањата, протокол на надпревар, има протокол на превоз на надпреварувачи, така да сето што со дописни стасова федерација што добива преку ВАДА, мора да го почитуваме. Дали ти како тренер гледаш на овие деца или на некои од децата кои што се во атлетиката како едни представници на Олимпијада, може би, или на некакво европско првенство, бидејќи еве на државните веќе се надпреварувате? На државните се надпреваруваме, да. Македонија од секогаш посакувала да има атлетичари на некои Олимпијади или на точно, европски, така, така. Има ли можност Прилеп да создаде некако од нашиот клуб имаше можност со тренер Гешовски. Првата атлетичарка што беше на Олимпијада беше Даниела Кулеска. Така. После беше Христина Ристеска, тоа беше во Лондон, мислам беше, или во Канада, не знам кај беа. Битно тие две појдеја. Е, сега се надевам на дечкиве да направиме успеси. Прво сакам да појдам на Балканско и Европско првенство, да почувствува шо е то да се надпреварува пред публика. Значи, јас имав таа можност, ко тренирав, значи, на Балканијада во Турција, во Анкара, 10 дена присуствувавме, како е да те пречека, како е химна да се свира, како е организирано се и како е кога жилезиш на тартан или на патека да се такмичиш пред едно добро 30.000 публика 40. И да ја представуваш да својата држава. Твојата татковина, така. А овека ние одиме, значи, ако не сме ние, пример, по големија клубој, оти има доста клубој, само се такмичиме многу помалце, кои ради финански средства, кои ради помалце надпреварувачи. За жал публика нема многу. И затоа се само родителите, да, предпоставувам, родители, така. Родители, пријатели, некои што се тие и плюс тренериве. И затоа викам прво сакам да појда на Балканско и на Европско, да почувствува како е. Дај Боже на Олимпијада, ќе бидам пресречен. Супер, јас ви посакувам навистина голем успех. Сакам да чуеме многу за вас и ајде уште девојките да ги прашам, имате ли вие некаков идол на кој што се стремите, некого учители, значи покрај тоа што учите од тренерите, дали од некого, некој има доста атлетика, има на телевизиите, олимпијади ќе се организираат и така натаму. Има ли некој што вака ви привлекува во однос на тоа каква техника има, како изгледа и така натаму? Бидејќи атлетичарките, наистина денес добро изгледаат. Па искрено, сега за сега немам идоли така. Така. Во атлетичариве најмногу тренериве инспирираат нас. Така, па добро. Добро, има време да се размисли, така. Так. Кој би можело и како би можело да ви биде идол и поттик за понатаки. Во секој случај ви благодарам што ни бевте гостин. Јас се надевам дека ќе ги следиме вашите успеси, ќе бидеме во контакт за да можеме да имаме што повеќе созданија за атлетиката и да ја афирмираме, бидејќи рековме пак е најдлаза спортна наука, таа е кралица на сите спортови. Точно. Најпрво треба да се научи да се трча, па после да се трча да се играат сите други спортови. Точно, така е. Уште еднаш благодарам што ни бевте гости во Радио Опела. Доаѓајте ни почесто, јавувајте ни кога имате одредени резултати. Би сакале да ги промовираме овие дечки за да можат да ги препознаваат и да знаат дека ете се занимава со нешто посебно и се посебни. Ви благодарам на поканата и се надаваме дека понатаму ќе видиме гости. Дечки, фала што бевте. Не беше тешко, така? Нели? Ние ќе направиме една фотографија за да ни остане за спомен, бидејќи наистина ова млада сила може би во иднина ќе бидат врвни атлетичари, па ќе имаме таа фотографија за спомен. Нели? Така. Сега одиме со музика. Ајде. Сеја као милион, а ти си